Виното е подсмевач, а ракијата кавгаџија. Кој им се оддава, не е разумен. Соломонови изреки 20:1. Една невообичаена библиска изрека, која вели дека ако човек им се предаде на виното и ракијата, тие ќе го исмеат и раскараат. Тоа е така затоа што при нивната неумерена употреба, тој станува неспособен за разумно расудување, па тоа најнапред него го прави подсмевач и кавгаџија, а потоа пијаната состојба прави и другите да се подсмеваат со него. Во една од своите беседи, Свети Јован Златоуст вака говори на оваа тема: „Пијанството е страшно и тоа е способно да го направи човекот бесчувствителен, та дури и да го уништи неговиот разум. Тој ги подложува на подсмев сите, сопругата, децата. Пријателите се срамат од него, непријателите му се подсмеваат и го нарекуваат со погрдни имиња. А може ли некој да биде покукавичен од таков човек кој се впушта во пијанство и така секојдневно си го уништува умот? Тој ја губи љубовта на пријателите, честа, имотот, здравјето и така запаѓа во голема неволја. Човекот, создаден по образ и подобие Божјо и господар на сите, пијанството знае да го направи полош и од бессловесниот добиток.“ Виното е подсмевач, а ракијата кавгаџија. Кој им се оддава, не е разумен. Соломонови изреки 20:1.